Сепак играме во група со Данска и Португалија, Романија, исклучително тешка група, но сепак тука сме ние да изненадиме тие големи противници. За Данска не треба многу да зборуваме, и тие помалце што знаат ракомет знаат колку е добра таа репрезентација, со 90% од овој турнир се фаворити, така да ќе се насочиме да го дадеме нашиот максимум, нема да калкулираме никако за тој натпревар и максимумот да го дадеме против Португалија и Романија. Секогаш е чест да се биде дел од репрезентацијата, било во каква улога сум бил како играч, сега сум во една поинаква улога. Можеби е малце потешко да во улога кога гледаш натпревар, не си во можност да помогнеш директно на теренот, но сепак правам сѐ да помогнам надвор од теренот. Мислам дека момците се исклучително талентирани, имаат доста искуство веќе во своите нозе, бидејќи иако сме млада репрезентација, тие имаат повеќе од пет-шест турнири, а имаат 25-6 години, така да сметам дека оваа репрезентација само може да расте и да постигне успех.